Ајде, добар ден на сите, добре дојдовте во ново видео. Пред да ме прашаш ти, јас ќе ти одговорам. Ме немаше скоро пола месец, ајде да речиме, затоа што имав некоја работа, со едни дечки снимавме некој филмче кој ќе излезе 2029-та. Океј, денес што снимаме, значи, тука е моторот наш, класика, онака секојдневно. И денес ќе пробаме дали можеме да појме во друг град со 1 литар бензин. Ја мислам дека е тоа премалци, дека нема да можам ни од бензинска да излезам, али затоа си земав и резерва, нормално, ако ми изгасни, значи да можам да се вратам, не да останам. Сега пазите ова, значи кога го палиме, видите, значи тука кажува фул дека и после кога ќе се запали, гледате, значи нема бензин ни да запали, ама среќа бензинската тука ми е на 10 метра. Таа да видовте колку има бензин моторот и ојме да му наполниме, не знам дали ќе успеам, ама затоа тука е ХЕЦ, значи ХЕЦ мора нешто да успееме, разбирате. Тоа да се гледаме. Уоу, ќе се удре во приколицана. Еве бензинската тука ми е на, па еве тука еден момент да се гледаме. Стигнавме некој полнел илјадарка, ама нема толку да полнам. Не, мислам, ќе видиме сега шо има тука, кој има тука. Нема ништо. Малце има. Че да, долу имаме литри. Е, сега малце дека имаше, нема точно. Да, бе. За Нема точно 1 литар да го направиме, затоа што малце имаше, 90, е, па мислам дека е точно колку дојде, 66 денари. О, мислев дизел му фрлив, се збунав, океј. Е, сега идеме ова да го отвориме, стои. Е, сега идеме. А, океј, тука имаме доволно за... Уј, да му се сневиди, бе. Леле, лом направи. Пу, ништо. Колку дојде? 158 денари. О, кај ми е, бе? Кај ми е капачето, глуп сум. И бензин пак ништо не дојде, само две цртички. О, ја тешко дека ќе одам во друг град, мислам ќе одам до Охрид. Мислам сепак, нели, знаете, тој е друг град, значи Струга, Охрид, тие се градови. Така да, ајде, име, немаме кола, мојме да излеземе. Охрид е право. Колку ќе издржи ова до Охрид, дали ќе ми изгасни? Ако ќе тестираме одење, идење, значи, се тоа, таа да се видиме. Се чудам зашто овој знак е са кога коли одат. Она е, значи дека патот е затворен, нема излаз, ама зашто коли воде, тоа ме чуди мене. Ама сега ќе дознаеме, затоа име натаму. Како можеше ова да ми се деси, бе? Хем челендж со 100 денари да ми се патот е затворен. И сега ваму ќе има излез. Ова, нема друга сега, само ја и ова сме. И ја ќе поминам некако. Да, бе, живи све ќе поминам, еве, од овде, ми е гајле. Хе, коли бе, немој, јас можам. Се копало, се копало, бе, оди, шетај, бе. Ево се копало. Јас ќе си продолжам. Е, ај се два бе. Е, така. Се копало. Абе, што се копаат, јас копам овде. Јас судам, јас колам, јас бесам. Значи, не може тоа така. А, гледате, патот е чист само за мене. Па мој ми нека сликча да му направиме тука, а, што викате? Чекај, ќе се станиме вака на сред пати, аха, и така коли не иде, патот е затворен само за мене. Лако е вака си шетам, а шо е, бе? Не, значи, коли бе се чудат, си викат, овој како е влезен, а? Јако е вака. Шо и ме уфлашја, мисле, некој ми дојде. Ама нема никој кој да дојде. Ама, чекај, бе. Чекај, бе, што направив јас? Ако тој таму е затворен, како ќе излезам јас ваму? Не, не, ами ваму е затворен, бе. Ај ќе видам сега, ќе направам нешто. Иначе, благодарение до видеото мое, само да ви кажам, видите, ова се исчисти све. Значи, некој дошол и го исчистил. Ете, пак почна да хуле. Не, бе, јас викам, ио. Е, значи, пак почна да фрле. Не, бе, значи, Не може, тука чисто се да задржи, не може. Е, се излагаме ние наваму, дај бе, те молам да отворено. Не, уште ова ми требаше. Ау, затворено е. И сега? Ау, сине, што сам направил? И сега, како ќе поминам сега, е, види. И сега и од оваа страна треба ко Бетмен да изигравам, еј. Најво бе, можам да поминам од тука. Не бе, зато мотор е златна работа да имаш, еве ти. Ај, со здравје сите што чекавте, аха, ја поминав, ај, за вас не знам. И таму се копа три месеци го копе, ја не знам што пред. Ама она што го требаше, ај бе, што оде толку бавно овој од Прилеп. Ај, ќе одам и јас лево, ако не. Шо викате бе, ќе одам и јас по автопатот. Е, па да, сврти се овде, ќе одам и јас по автопатот. Леле, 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 овие што работат полиција, мислев дека, еј. Леле. Ама ојте бе, бегајте бе, дома бе, мислев полиција е бе. Види ми, кинезарија една бе. Шај нас! Затоа се сврти. Види се. Аман бе. Океј, излеговме на автопат. Идемо 80 е дозволено, тој, јас 70 ќе возам, по правила. Ќе стигнавме Охрид, као што гледате, центар ни е десно. И да, значи, ја викам, видите, не е ни мрнат ова, значи, уште две има, фрлив за 60 денари ни литар не стадов. Дојдовме Охрид и сигурно ќе имам за назад, затоа ви викам ја, мотор е најдобра работа. Е, ојме до Накалено, таму ќе направиме некои снимки, да не биде влогов само возење, мислам влогов видео ово. Чекај, че немој си излегал, заш вака пред тебе ќе влезам. Така да може ли да ме игнорираш? Не можам, брате, на... О, о, леле, ова тумба бе, стално ја грешам, аман. Тука имаме и бензинска, ако ми затреби нешто, ќе навратам, значи, ако ми затреби. Ама со ова моторче тешко дека ќе ми затреби. Ете, каде, значи, ќе ојме таму да видиме шо има, шо нема. Е, сега си ојме нагоре. Е, да видиме, Охрид малце овај дел да го расчистам. Бензинов уште си стои на две. Тоа е многу одлично, значи, ако тераме вака е супер. Ете, се удревме, бе. Ама и пешаци не, зошто одат вака две? Морат вака да одат. Ама, ај, не може да му докаже, тоа не јас сум крив за се. Е, ќе се удревме со колата, ни не беше крив, ни јас бев крив. Двајца да сакаме да поминиме, ме разбираш? Ајде да видиме. О, ова е лоша кривина, бе. Е, ако се гледа од овде Охрид, е. Е, ова исто ме потсеќа на Водно со Генчо одевме. Ама овај дел интересен ми е да со мотор да возам, видите, природа, малце сонце, мој ќе ви сметат, ама не знам, значи, не знам, бе, не знам. Ај, бе, го палецо, леле, кој чао и сад горе, еј. Леле. Ајде, бе, шо бе, не ојд моторов, е, значи, на угорници е многу слаб, ламелата му изгорена, треба кајшој, мајшој да му менвам. Тоа е многу пари, јас само сад се преку Супер Тенкс донирајте, ме разбираш, за поправка на моторот. Е, јас сега да видим овде. Ој, се наплаќам, не плаќам, се вртам како она му ќе избегам од некоја страна. Значи, ја не може со мотор да плаќам. Че, са кај беше за накале, Самуила тврдина десно, ваму или ваму? Самуила тврдина нагоре. Ама каде нагоре, бе? Аха, наваму дека ќе ми имаше лево, значи, малце сум неписмен за овие работи. Ако идеме вака, ќе излеземе таму, ако идеме понак, аха, добро, јасно, јасно. Ево бе, ова е мотор, бе, да не се дерам, бе, сега мачка, на ќе изгасам, ши ми мајка, ќе изгасам сега. Ако не. А вие, трни се! Са мотор ми, да ме разбираш. А, добро, отворено. Е, да го оставам јас, ево, дека го оставам, мислам дека. Ево, да, вака, е, ако се пушти надолу, некој во езеро, ме разбираш. Еј, ја, бензинот на едно ми дојде, еј. Дали ќе имам јас за, еј, јо, нема веќе. Ќе стигне, бе, уживај. Ајде, име се оде, кај се оде, што се плаќат. Мислам, ова е сува отворено, е пет пати идам. Здраво, колку треба? Ама имате 15 минути, во 3 затварам. 15, ако де? До горе само. 120 денари. 120, нешто попуст. И така ќе затварате, само до горе, само да идам. Дојди си друг ден. Друг ден. Немаш време сега за да се. У, мој само на скаливе, се качам да идам. Фала. Ајде, видиме какво е. Реално, многу јак поглед, значи, видите таму, види знамето и цел Охрид. Реално да платам 120 денари само да видам, гледате, без пари можете сегде да влезете. Само треба да замолите човекот, сега да испаднам фер, треба одма се вратам назад, значи, му реков само се качам. Некој стрмно е, некој да е пијан, овде имат, ваму кога се најдолу, главата ќе искршите. Појма немам шо е, бе, тоа е затвори. Фала многу. Чао, чао. Океј, треба за... И не пали. Леле, леле, бензин немат. Знаев, знаев, леле, останав во Охрид, еј. Ми замириса на бензин, изгледа дека бензин немат, ама ќе видам, ќе видам шо е проблемот. Да бегаме, значи, влеговме таму, најдобар човек ме пушти за без пари. Абе, мислам, бај се за без пари, ама една минута бев само се качив и слеговме, разбирате. Да, слеговме, леле, ако не се тргни, оде ќе го изгазам сега, еј. А, да, реков тука за тамнел да сликаме, сега тука пајчај, охо, кочница. И вадиме телефонот. Па, хојме. Абе, не, јас сам. Не, хојме фотографија. 50 мегапиксели. 1,5. Ајде. Ми е страв, имам, значи, бензин во ова назад. Ми е страв да се запалам нешто шишено пукнит. Ама уште то ми фалит. Леле, овај пат ми се, леле, шо е ова? Количе, бе, леле, ќе му се вратам, сега ќе му го барам еден клjuč. Чекај, ќе да се вратам. Леле, ќе ми избегат, еј. Дај, чекај, бе, да стигнам, бе, оди, бе. Да, ами или пушти ме, или оди. Леле, ми избега, ќе замина, бе. Браво, леле, не видов, не, ми избега. Фудамус, не, не, ќе го стигнам, еве, замина овај. Видов, кај ми избега количето, бе. И, штетници ми го избркаја количето, кругче му барав, жими мајка. Не, не, чекајте, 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 ако е 2 плюс 3, то најголеми се шанси е десно да отишло. Право не гледаме ништо. Фудамус, не види, бе, ми избега, бе. А колку сакам да се сликам, бе. Ништо, ќе го побркам надолу. Ама чекај, бе, толку право да ми замина. Е, цела работа ми ја изгубио, е! 5 minutes later. Ево, бе. Чекај, ама не е ова, бе, ова друго беше то. А да го повозам она, не, не, мој она другото. Со фирмата нешто ќе средевме, ќе ми го даеше, го повозам. Е, Охриде, Охриде, леле, леле. А, почесто Охрид навечер сум. Ама и преку ден не било лошо. Леле, полиција. Е, ау, не бе, вежбала некоја, па и ти ме уплаши ми се, полиција, еве. Чекај, смеам право да продолжам? Мислам дека смеам и... Абе, не бе, еднонасочно. Не, не смеам, сепак не смеам. Сепак ојме по оваа улица. Уф, ми влезе оса, пу, дали ја видов осата? Фу, леле, леле, ќе застанам да истам осава. Бега, бе. Бега, бега, бе. Леле, застани, застани, застани. У, да му се не види, бе. У, истава и кацигата. У, у, зато се затвара џамија, бе, бензинот готово, немам ич, бе, пат, пат, пат. Леле, ќе ме остави негде на пат. Леле, дај, дај да бегам ја за снега. Абе, имам ја бензин, не, некој ќе рече, имаш ти бензин, ама. Абе, ми треба, на работа треба. А, не можам јас вака, не, од сега пеевме една песна. Само сега ќе, овој пак, види сега, овој пак десно, те види, бе, што ми пред. А, не можам јас вака. Еве сме ние на автопат, полека одиме за Струга, ова ми е на нула, уште како што гледате, ако гасни ќе си фолнам јас со шишето што го имам назад, ама мислам дека ќе ми издржи до Струга. Се надевам дека ќе ми издржи, не викам не. Океј, тука застануваме. И сега тука одиме, од ваму ќе се поминиме. Како преска, бе? Не, вака, оп, оп, за мене нешто било забрането, бе, оди шетај, бе, вака. А вие ќе си вртите, гледај. Ама убаво му пишуваат, бе, убаво му пишуваат, забрането е за коли да помин, бе. Пак тие се фатиле, набрале, ваму возат, еј. Ај ти тоа разбери го, еј. Еј, чудо нешто со луѓе, еј. Ама сети тоа, значи, бензинот уште имам. Тоа си фаткам, а мене уште ме носи моторот, не ми е згаснат. Сам Струга сме во центарот, не сме во центарот. Центарот е 2 метри, ама шо ви мен бит, ме разбираш? Значи, мала е Струга, тука сме сите во број. Е, сега ќе појме ние во паркот во Струга, пример, така можеме да речеме. Ле, ле, ле. Ау. Буби? Рау. Леле, она ми се пушти, леле, она ми се пушти. Има да се нацртам дома за една милисекунда, не, една милистотинка. Охо, тука види шо имаат. Леле, тука, леле, чекај бе, има некој што ги берел. Дека реално некој ги бери, јас да ги растурам, ама Охо, хо, хо, хо. Оу, шит. Нели, ова е многу јако, бе. Чекајте, бе, овде ќе влезам сега. Зашо некој ги... Ја жална вест, гледајте што се деси со камерата, видите, значи, ова е фул што снимало све и сега, значи, не можам веќе да снимам. Така да, и тука беше, мислам, крајот на видеото, видовте, овие све ги собрав ми, моторов полне со од долу тие што ги собрав, ама јако беше. Да, тоа е тоа, луѓе, јас тука можам да го одјавам видеото. Леле, се смрзнав, значи. Али тоа е со супер моторот, уште има бензин, имам до дома све, значи, со 60 денари појдовме накале Охрид, еден круг низ Охридот, се вративме Струга, ојдовме Охрид. Реално, значи, затоа ја викам мотор купете си, реално, многу врши работа и нема пари да трошите ич. Така да, ако ви се допадна ова видео, ако сакате некои вакви нешто, наскоро има некои патувања со моторов, до не е затворена скроз сезоната, така да 200 лајкови као за камбек на каналов, 200 лајкови на ова видео, а ние се гледаме наредно видео. Чао!